Движењето на странските инвестиции сериозно загрижува по доаѓањето на новата влада. Практично во овие два месеци, два и пол месеци откако е дојдена новата влада, имаме целосно замирање, запирање на доаѓање на нови странски инвестиции. Јас ќе напоменам само дека во првите пет месеци од оваа година, иако имавме сериозна политичка криза, иако имавме техничка влада, иако имавме протести низ улиците и сите оние проблеми со кои што се соочи државата, сепак во еден таков период успеавме да постигнеме договор или да се објави одлука или да се почне со градба на шест нови фабрики, кои што потенцијално ќе вработат 3300 луѓе како директни вработувања плюс индиректни вработувања. Во овие два и пол месеци видливо е дека има застој во тоа и видлив е намалениот интерес за тоа. Намалениот интерес се гледа и преку тоа што во владата не влегува компетентни кадри за привлекување на странски инвестиции кои што знаат како да го прават привлекувањето на странски инвестиции. Наместо компетентните кадри, донесени од различни страни на светот, во Македонија, од нашата диаспора, влегува луѓе кои што никогаш тоа не го работеле и навистина загрижувачки е трендот на странските инвестиции во Македонија.